Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, Владата на Република Северна Македонија и Агенцијата за млади и спорт ја организира оваа денешна средба за да им одадеме признание на нашите олимпијци, учесници на Олимписките игри, на Параолимпијадата и на Специјалната олимпијада. Нашата голема благодарност за позитивната афирмација на нашата земја ширум светот. Покрај системската поддршка сакаме да изразиме и вака символички преку давање на благодарници кои што денеска ќе се дадат, со кои сакаме да оставиме пишан траг на признание на овие наши вистински амбасадори. Олимписките вредности, како што се фер плејот, хармоничниот развој на телото и умот, определбата да се постигне најдоброто како разумна и здрава амбиција, помирувањето и взаемното разбирање меѓу луѓето од различна боја, раса, религија и култура, се вредности што преку спортот настојуваме да ги пренесеме и во нашето секојдневие. Овој наш денешен заеднички собир е уште еден придонес и за нашата возвишена идеја да создадеме, негуваме и одржуваме едно општество за сите. Спортот и духот на олимпизмот обединува и сплотува, инспирира заедништво. Оваа наша заедничка дружба спојува спортисти и олимпијци и исто така и од различни генерации. И тоа е дел од нашите вредности на општество еднакво за сите. Искуствата на постарите генерации се тука за да се споделат со помладите, да бидат нивни ментори во успехот, да укажат, да охрабрат, да бидат еден до друг во настојувањата да се остварат најдобрите спортски резултати. Спортот не е за да создава надлуѓе, суперлуѓе. Спортот е за да создава благородни, хумани личности, што им даваат на сопствените можности шанса да го достигнат најдоброто. Ги поддржуваме сите активности на лицата со инвалидитет и на лицата со попреченост, се со цел нивна дополнителна интеграција во спортот и секојдневието. Тоа даде резултат и им донесе бројни успеси и медали на нашите учесници на специјалните олимписки игри и на другите меѓународни натпревари за лица со посебни потреби. Нашиот најголем фокус ќе продолжи да ни бидат младинските категории, кои што преку поддршката што ја даваме, ќе успееме да го постигнеме спортот и условите во спортот. Само така ќе стигнеме до уште подобри резултати, од кои ќе произлезат и нашите најдобри спортски надежи за учество и за резултати на различните олимписки игри. За таа цел, Агенцијата за млади и спорт проектира посебна програма за следење и поддршка на младите и талентираните спортисти кои покажуваат олимписки потенцијал и оваа средба беше добра денеска прилика да ги запознаеме сите наши олимпици и со основните принципи во кои ја градиме оваа програма и затоа ја организиравме средбата. Благодарам.